Денес граѓаните реагираат дека несовесни возачи својата сообраќајна култура ја истакнуваат на најниско ниво. Своите возила ги паркираат несовесно во текот на изградбата на новата катна гаража која се наоѓа кај Домот на културата. Паркинг простор со кој ќе се обезбедат околу 50 паркинг места, а истата се гради на две нивоа. Од јавното претпријатие Стипион апелираат возилата да не ги паркираат на паркинг просторот се додека е во изградба, пошто ќе следува опомена, а потоа и казна. Градежните активности на катната гаража кај Домот на културата се во тек. Се планира изградбата да заврши за околу еден месец, со што Штипјани ќе добијат нов урбанизиран изглед и ќе се намали сообраќајниот метеж. Апелираме до сите граѓани своите возила да не ги паркираат додека е во тек изградбата. Сите оние кои ќе ги користат паркинг местата за време на изградбата ќе добијат опомена, а потоа ќе следува и казна, вели Стефановски. Градежните активности се планира да завршат за околу еден месец, со што ќе се овозможи побрз тек на возилата и зголемен број на паркинг места. Инаку, во тек е изградбата на катната гаража која се наоѓа кај стоковната куќа Нама, каде и таму ќе се обезбедат 27 паркинг места.